Ерменците го положија оружјето. Прекин на огнот во Нагорно Карадак по предлог на руската мировна мисија. Прифатен е предлогот за целосно разоружување, а разговорите треба да започнат утре. Три години по почетокот на конфликтот ескалира со стојбата меѓу Азербејджан и спорниот регион Нагорно Карабах. Бројот на цивилните жртви и ранети по почетокот на огнот се зголемува. Меѓу повредените има и деца, дел од медиумите ја буваат за повеќе од 100 мртви и стотици ранети. Нека се ту во Карагол. Ге во тракот си кала мук саркле со навеш кои ка саркла касна. Рази ги тоса сти цакатила, а шо се си тяшка, се зволна сти печватила хор. Руските мировници од најопасните области на Нагорно Карабах веќе евакуираа повеќе од 2000 луѓе, меѓу нив над 1000 се деца. Експлозии одекнаа во делови на Нагорно Карабах изутрина, еден ден откако азербејджанските сили употребија тежок артилериски оган врз ерменските позиции во сепаратистичкиот регион. Жителите на Нагорно Карабах, претежно населен со ерменци во Азербејджан, велат дека бомбите паѓале врз стамбени објекти. Жителите на главниот град на Ерменија, Ереван, велат дека имаат многу роднини и пријатели во Архац, кои сега се кријат во подрумите. Арцахум јеркутари апел е ваш хателе, мен тех карели аселин с харазатен болор харуксан хазаре. Ес пахинел шат инкернеру харазатнеру нем ворон кентеген, ми маса апастараннеру ма, ми маса депроцнери тиран дереханери на воронум. Арцахум айсор տոտալ ցեղասպանություն է, դա պատերազմ չի, քանի որ սովի մատնված, զենքից զրկված, ժողովուրդը չի կարող պատերազմել, եւ բլոկադա է ենթարկված, եւ այսօր ցավով եմ նշում, մեր հասարակության, մեր ազգի մեծամասնությունը իներտ վիճակում է գտնվում ու չի գիտակցում, թե ինչ է կատարվում։ Ժողովուրդ Արցախում իրապես ցեղասպանություն է, զոհվում են արդեն երեխաներ։ Според Азербејджанското министерство за одбрана, воената операција е одговор поради експлозиите од нагазни мини во кои имаше 6 жртви. Ерменските власти пак акцијата ја нарекоа етничко чистење. Артилерискиот оган ја зголеми загриженоста дека војната во регионот би можела да продолжи меѓу Азербејджан и Ерменија, кои повеќе од 3 десении се заглавени во борба за планинска територија на Нагорно Карабах. Азербејджан врати делови од тој регион во војната во 2020 година, која траеше 6 недели. Нагорно Карабах, меѓународно признат како дел од Азербејджан, има претежно етничко ерменско население и се отцепи од контролата на Баку на почетокот на 1990 година по војната.